Повеќе од 5000 млади од источниот регион на возраст помеѓу 18 и 24 години имаат премногу слободно време. Ниту учат, ниту работат, ниту се квалификуваат за некоја работа. Ако на оваа група се додадат и уште 1500 на возраст од 25 до 29 години, тогаш е јасно дека потенцијално најдобрата работна сила ни седи дома. Ова е одговорот на прашањето зошто со години фирмите немаат доволно работници, а списоците на невработени се полни. Не се работи. Јас мана најѓам унија, не, у државата, што викат државата. Има работа кој сака да работи. Оние пак што сакаат да работат, имаат сон тоа да биде во администрација, или таму, или ништо. По завршувањето на моето образование би сакала да работам во државната администрација, поради тоа што има, значи, поволна плата и исто така, значи, некои други поволности. Но има и добар процент на млади кои работа не бараат од други причини. Веројатно се во ситуација да имаат родители кои што сѐ уште ги помагаат и не се соочиле со фактот дека тие треба да ја сносат одговорноста и да бидат презимачи на различни функции и општествени дејности и да работат било што само за да го заработат парчето леб. Во секој случај, обврска на едните е да живеат од својот труд, а на фирмите како да ги најдат и стимулираат оние кои им требаат. Времињата се сменети и наместо работниците, сега за работа ургираат газдите.